Да, видеото кое што го видовте е извадок од еден од концертите кои што се правени по повод Светскиот ден на хармониката и тоа не е тема што вам не ви е позната и гостинката на хармониката не ви е непозната во ова студио со оглед на тоа дека веќе, мислам дека скоро 10 години правиме најави, емисии и слично, ќе ме поправи професорката ако не е така, како велат имиња колега, имиња, бројки. Зорица Каракутовска, професорката која што сега овој пат е подпишана како подпредседателка на Светската унија на хармоникашите. Ви честитам за изборот, за тоа и ќе разговараме. Добар ден, ви благодарам на поканата и ви благодарам и вам, но и на куќата на ТВ24 за поддршката која што имаме од вас и овие години. Јас ставив наслов за гледачите, со кој што не се консултирав со професорката, но знаете тоа, некога студентите мора вака да избегаат надворот нормите, вели Македонија за прв пат е дел од председателството на Светската унија на хармоникашите. Па добро, да, така е. Мора новинарски малку да го изведеме, но тоа е суштина така. Не е новинарски изведено, туку е, што би се рекло, хайлайт од целата сторија. И токму така е. Значи, за прв пат Македонија има, меѓутоа, овие тела, како што е председателство на Светска унија на хармоникашите, ПАТЕМ, Светската унија на хармоникашите е дел од УНЕСКО и една од првите незини унији, здруженија, сојузи, кои што имаат партнерство заедно со нив. И токму поради тоа, членувањето е веќе престиж и голема работа, а камо ли доаѓањето до позиција на подпредседател на ваква Светска унија? Се чини дека кај нас, мислам, добро, ситуацијата со културата и со уметноста многу пати сме разговарале и односот кон културата и уметноста кај нас, и се чини дека тие предизвици нема да исчезнат, но мислам дека барем кога имаме ваков еден повод, како во овој случај, некошта ич, односно, ич пари е тоа да се објави, да се честита, да се каже дека... Видете, ние дојдовме и се вративме срекни весели, меѓутоа малку почекавме со информацијата, искрено, пред се, поради тоа што чекавме да се апдейтува страната, официјалната веб страна, акордиумском, до, нели, крос ЦИА, така. Скретеницата ни е конфедерационе дес акордионист, дес интернационал дес акордионист и скратеницата ни е ЦИА и многу шеги паѓаат на основа на тоа. Почекавме да се апдейтува страната и веќе еве спремни сме да кажеме каков подвиг Македонија направи во Светската унија на хармоникашите, бидејќи јас ова не го сметам само како личен успех, туку и како успех на школата за хармоника и на нашата држава воопшто во светски рамки. Од кога сме ние членка таму? А вака, значи, ние го оформивме Сдружението 2001 година. Сдружението, љубители на класична музика. Љубители на класична музика. И истата година аплициравме и станавме членка. Минатата година имавме веќе 20 години од членувањето во Светската унија на хармоникашите. Ова година, нели, 21 година сме веќе рамноправни членки. На почетокот добивме статус на гласачка членка. Добре. Тоа би значило по статутот voting member. Добре. Мал број на членки на унијата имаат специјален статус во унијата, кој што го добиле во благодарение на активностите кои што ги имале и благодарение на се она што го постигнале во светот на музиката и на хармониката. Ние од пред некое време, извесен период, сме премиер voting member, што е исто така многу битна и значајна работа, бидејќи многу земји од регионот овој статус не можат да го добијат. Што значи тоа, професорка? Тоа би значило вака
најнародски кажано, дека во однос кога нешто ќе треба да се одлучува на големи, на високи светски рамки, нашиот глас носи 12 поени, додека гласот на voting member носи 4. О, како на Евровизија да, високот. Да. Зошто? Затоа што ова се луѓето кои што практично имаат не моќ, туку имаат ниво и знаење за да може да гласаат повеќе. Нивниот глас заради тоа повеќе вреди. Заради позадината, заради она сето што го направиле во светот на хармониката и оној глас кој што го добиле, она ниво кој што го постигнале. Тоа значи дека ние, од сите земји во светот, има такви 13 членки, мислам, не сум 100% сигурна, да. А унијата број некаде околу 50 членки. Да, тоа е практично му доаѓа една третина од прилика, од една четвртина веќе. Ако ги сметаме со територите, да, значи една четвртина, тоа значи дека ние имаме премиум да, членство. Да. Интересно е, според информациите кои што ние ги имаме од салата на гласањето, од, како се вели тоа, од извори близки до салата, така ли? До институциите, е дека прво, единствено, вие сте нова во председателството, другите членови се реизбрани. Реизбрани се, да. А, и дека со најголем број гласови сте избрани и со огромни овации поздравени приблизно. За овие избори сега, на извршниот комитет, на пиер менеджер, на амбасадор, на музичкиот комитет, на раководител и заменик раководител на музичкиот комитет, се гласаше овој пат. И гласањето е после апликацијата. Меѓутоа, апликациите ги прави секој кандидат и земја лично. Значи, не може, како што тоа беше случај кога ја добив CIA Merit Award, номинацијата мораше да ја направам лично јас и Сдруженијето да потврди дека таква номинација постои, морав да напишам мотивационно писмо, да кажам зошто токму јас се гледам како еден од подпредседателите во Унијата и што јас во иднина ќе направам во Унијата за да се грижам за нејзиниот раст и развој во светски рамки. Тоа само да ги подсетам гледачите, тоа е 2017 година, ми се чини. За CIA Merit Award? Да. Да. 2017 септември во Осимо, Италија. Така е. Беше доделена. Да, 70-тиот музички Оскар за хармоника. Така знам дека го тогаш го како што го ова рекламирам сега дека Македонија е дел од председателството. Сега некако јас и вие скокаме од тема на тема, ако ќе се вратиме ние назад. Но во Светската унија на хармоникашите и во светот на хармониката со мене се случува по трет пат преседан. Првиот пат беше во 2006 година, кога сум избрана за член на музичкиот комитет. Добре. Телото кое што се грижи за организација на најголемиот светски надпревар за хармоника, тоа е Куп Мондијал. Добре. Тоа е своевидна олимпијада. Зошто? Затоа што членките на унијата имаат обврска да направат предселекција. Значи, на овој надпревар не може да отиде секој. Секоја земја членка мора да направи предквалификации, да каже дали нивните кандидати ги задоволуваат високите критериуми. Добре. Токму поради овие, во наводници кажано, норми, многу често во светот на хармониката се вика дека овој надпревар е олимпијада за хармоника. Ете затоа вие го искористите музички на ова, така, искористите оваа кованица. Јас станав член на музичкиот комитет и многу работи се променија во многу повисок и подобар правец и насока отидоа и се виде дека се работи за квалитетен млад човек кој што гледа многу професионално на работите. 2017 година ја добивам CIA Merit Award во група на луѓе кои што ја добиваат оваа награда, а да се насмееме малку, сите се соседи коси. Значи, сите се возрастни луѓе и оваа пак награда ја споредуваат како награда за животно дело. Па да, така тогаш и беше така објаснувањето. Кога ви ја доделуваја при самото објаснување, така беше. Да. Јас не се кандидира сама, ме кандидирала друга земја членка, ние не бевме на конгресот и токму тоа исто така ми посебно импонира. Затоа што ми се јави и ми рекоа честитки, јас со милион прашалници, ама ние нешто не сме аплицирали, не сме пратили, и ми објаснија за што се работи и дека сите едногласно ја донеле одлуката 2017 година. Оваа година требаше да ги има гласањата и почна, се отвори конкурсот практично.
И беше многу интересно, ме прашуваат, ке се кандидираш ли за музички комитет? Викам, не, тоа ми е на мене враќање назад. Јас ке се кандидирам за подпредседател на Унијата. О, па тоа е многу голем чекор. Па јас сум подготвена да го направам чекорот, тоа е прва работа, а втора работа, јас не се плашам од наводници реченов од неуспех. А, беше да, глас... дури и да не ве избере. Значи, да јас сум многу млада, така. Да. Јас, сепак, во Унијата сме од помладите, таму беа луѓе кои што има толку години да јас не знам ни на тие години, ако сме живи и здрави, дали би се одлучила да патувам. Да, има... па да одам сега да бидам во председателство. Да, да, еве, кандидат беше, да речеме, Жак Морне од Франција, кој што има 86 години, беше таму присутен. Секоја чест. Да, секоја чест. И коментарите беа дека има луѓе кои што се кандидираат веќе во последните 2-3 циклуси, и луѓето се прашуваат дали може би нема да им дадат предимство на нив, бидејќи веќе неколку пати аплицирале. Јас си го напишав писмото, ја добивме поддршката, нели, отидовме на... Кога сватив дека има страшно добра клима за сето ова што сум го направила? Стигнуваме во Зофинген во Швајцарија, се среќаваме со колеги, ние со маските, нели, како космонаути, и почнуваат колегите... веднаш со некаков вид на радост, на среќа да ми приоѓаат и да ми се заблагодаруваат. Ти благодариме што излезе со номинацијата. И мојот одговор што би бил тука, како да им речам. Јас им викам, јас им благодарам. Во смисла, да, супер, нема одговор. Јас им викам, да, но ово е само номинација, јас им благодарам доколку ме поддржите. Се гласаше, имаше многу земји членки, имаше земји членки кои што се одсутни, делумно, дел од нив поради пандемијата и сепак Кина се уште има забрана за патување. Меѓутоа имаше и луѓе кои што се одсутни поради војната која што е, нели, актуелна за жал деновиве. Русите воопшто не дојдоа, сем председателот на музичкиот комитет Саливанов. Не дојдоа луѓе кои што тука гравитираат околу тие подречја. Меѓутоа, по статутот на Унијата, имаше право да дадат прокси воут. Аха, значи, бот бе прокси да го, преку друг, да, да го делегираат. Така, да дозволат одредена членка да го пренесе нивниот глас. Тие ги добија ливчињата, се гласаше, отидоа, се вратија и ние сме биле како членка за овие 21 година повеќе пати кога се прогласувале вакви. И добро, значи, ќе кажат, тројцата се ќе ги прочитаат, па ќе има аплауз. Значи, прво го прочитаа генералниот секретар кој што остана, тоа е Кимо Матила. Тој е директор, веќе 26 години чинам, на единствениот институт за хармоника кој што се наоѓа во Икалинен во Финска. Ние сме биле таму. Институт за хармоника? Да, таму се проучува се што се случило за и околу хармониката, од незиното настанување до денешни дни. Таму нема снимка која што ја нема, таму нема некој што напишал дело кое што не е вклучено таму, и тој тоа го успешно работи и менаджира 26 години, ги најавија, нели, PR менаджерот, го најави амбасадорот, и со благ осмех на лицето, вика, време е да ги објавиме тројцата подпредседатели. И она артистичка, нели, пауза. Драмски. Да, драмски. Со најмногу гласови, подпредседател на Унијата е професор Зорица Каракутовска. И во истиот момент се случи таква една еуфорија. Со голем аплауз, сите се завртеа и им видов радост во очите, јас не, за разлика од другите членови од екипата, кои што ми рекоа дека во наредните 2-3 минути веќе имаат магла од возбуда, јас не, станав, се поклонив, им реков, ви благодарам за поддршката, нели, на сите, и така продолжи конгресот. Да, информациите иначе ми се потврдени по други канали, професорка, тоа што кажува, точно е. Добро, вие се познавате веќе и со дел од нив, бидејќи бевте во екипата. И со председателот, например, така е, кој што ни беше гостин пред некој месец. Така е, бидејќи имавме чест да ни бидете придружба и да бидете дел од она што се вика примање на наградата за CIA Merit Award во Осип. Тоа директно известувавме тогаш со уште една колешка, тоа е и многу редкост вака. Професорке,
Колку долго веќе сте на факултетот за музичка уметност и во средното и вкупно професорски стаж? Ах. Памтите ли? Памтам како не памтам. Точно се сеќавам дека бидејќи на факултетот сте по хармоника и камерна музика. Хармоника, камерна музика и предавам еден теоретски предмет кој што се вика литература за хармоника. Добро. Многу интересен и убав предмет, бидејќи студентите се запознаваат со се она што е напишано во светски рамки за инструментот. Се она што има во Финска, во институтот. Ете така, прилика, да. Првото појавување во средното училиште во Луи ми беше на 9 март 95 година. Бев прва година на факултетот. Бев прва година на факултетот за музичка уметност и тогашниот шеф на одделот ми се јави и ми вика: Зорица, имаме проблем, имаме вишок само 5 часа. Меѓутоа, ти си наше дете, мораш да ни излезеш во пресред. Значи немале настава цела година, мораш да ни излезеш во пресред да ја нели да ја надминеме оваа ситуација, те молам, ама ја студирам, ќе биде крај на прв пат, тогаш не беа како на семестар, туку беа на крајот на годината. Испитите, не знам како ќе се снајдам, јако дете си ти, крај, готово, готово, готово. Отидов, добив два ученика во основниот оддел и еден во средниот оддел на теоретски оддел. Тоа беше, значи, 9 март, до крајот на мај. Двата ученика кои што беа во прва година и нема никакво предзнаење, се подготвија за државен натпревар и освоја први награди и ги победија децата што биле кај другите колеги. Е, сега дојде септември и тука мораш се запакна професорката со успехот. Тука мораш да останеш. Меѓутоа, некако јас оваа работа толку се влеа со мене, некако како мене дури и колеги ми викаат проф. Како прекар. Значи, толку таа работа, видов дека како за мене е работа, јас да свирев и се уште свирам, и активна сум на сцената, и кај нас и во странство. Еден ден и во емисија ќе засвири после 10 години убедување, ама ќе биде и договорено тоа некогаш. Е. Договорено е. Стално вака правиме, договорено, ќе биде. Ќе биде. Ќе биде, кога ќе дојде време. И продолжив да работам хонорарно и паралелно да студирам. И сега кога ги карам студентите, им викам, не заборавајте дека јас кога студирав, значи, паралелно студирав, ги давав сите испити во јури, што многу лесно може да се провери како факт, и ги имам веќе светски победници по надпревари. Мои ученици од средниот оддел. 98 година редовно се вработив во Музичко-балетскиот училишен центар Илија Николовски Луи. Во 2001 веќе бев демонстратор на факултетот за музичка уметност и добив звање доцент 2002 година. Значи колку веќе па да, веќе оваа година ќе биде да 20 години на факултетот за музичка уметност. Пред некоја година 2018 во декември сметав дека веќе е време да се повлечам од средното музичко училиште. Малку поработев уште хонорарно, но да отстапам простор за младите колеги кои што исто така учеа, се трудеа, работеа и можам да кажам дека доста солидно си ја работат работата. Одлично. Има еден интересен момент кој вели дека вие сте вбројени меѓу најдобрите светски современи хармоникаши во енциклопедијата Accordion and World's Best Contemporary Accordionist, односно хармониката и светските современи најдобри хармоникаши, во изданија на Times Square Press New York, која ја изготвиле група американски музиколози. Со ова представување во енциклопедијата се оддава сериозна почит кон вас. Да, да. И кон вас како основоположник на класичната, ама... Знаете како? Многу беше интересно што добив само мејл некаков. Ние сме тие. Да не помислите дека е спам. Па не помислив, меѓутоа викам, што е сега ова? Ве молим, испратете ни кратка биографија, испратете ни нели, вие сте вбројани, сте свирале толку премиери, сте, јас не ни знам дека сум свирала толку премиери. Некој значи, водел сметка? Некој водел сметка, да. И сакаме да ве вклучиме во енциклопедијата. Добро, прати все,
тие веќе ја објавија помпезно, почнаа луѓе да се јавуваат, браво, честитки. Јас додека не најдов конекција на еден студент брат му да донесе копија. Да донесе, нери знае за што се работи, и тогаш сфатив дека тоа е едно сериозно издание во кое што се опфатени хармоникашите од целиот свет, и кога видов кој се е внатре вклучен, сфатив која е големината на сето тоа што се случило. Подоцна ми се јавија, влегов во повторно, вика: луѓето од музиката кои што имаат што да кажат. Добро, и најинтересно од се е тоа што тие прават и некаков часопис, Accordion Stars. Добро. И од кога веќе бев нели во енциклопедијата, подоа кога го имав тоа мега интервју, сега сакаме во часописот од тоа да извадиме делови, но и да кажете околу педагошката работа, кои се вашите чести изреки кои ги користите, така напишав. И после ми се јавија, замислете си, дека по избор на читателите влезена сум во петте најинтересни интервјуа во часописот. Се некако се испопогоди многу интересно. Не ги познавам луѓето, значи немам некакви конекции, бидејќи секој која нешто ќе се случи, сите мислат дека кафе пиеме претходно заедно и дека се нешто од тоа има нели некаков договор. Не. Потоа ми имаше сврстано и во... Ние кафе не сме пиеле одамна, да знаете, дека го договоривме по пат кога се враќа интервјуто, реков професорке, да, разбрав, точно е, има да дојдете. Точно е, јас многу пријатно се чувствувам во вашето студио, но, еве да признаам и за гледачите за вас, после скоро 3 години, нели, од кога е почната пандемијата, прв пат се наоѓам во затворен простор без маска и дури малко ми е чудно. Верувам и дека е стресно, знам како ми помина мене таквиот преод, така што комплетно го разбирам тоа, дури едно време кога се навикнавме на маски во студио да носиме, па кога беше, чекај, стави, извади, но благодарам за честа. Ви благодарам вам. Мислам, знам колку е тоа чудно. Вас, чудно и знам колку многу значи чинот на тргањето, затоа вака седам од преска, вака подтргнат, да не биде преголема близина. Професорке, некаде сме при крајот на гостувањето. Генерално, гледачите се научени да ве гледаат во улога на промоторка на секое ново издание на концертот на Светскиот ден на хармониката и конкретно кај нас, например, точно се знае годишно се доаѓа и се најавува концертот. Вие дури, и ова што го споменавте е добро, бидејќи јас не сакав да го споменувам, но еве сама го истакнавте, вие дури и покрај целиот, може би, најсериозен пристап кон заштита од пандемијата кој што сум го запознал кај некого, и покрај тоа, Светскиот ден на хармониката не оставивте не. Да паузира. Првата година, 2020-та година, бев во многу голем стрес, морам да ви признаам. Знам, затоа и... Вие се јавивте и сакавте онлайн да се јавам, само да кажам дека е Светскиот ден на хармониката и дека ќе се потрудиме во прва прилика кога ќе биде можно да го направиме некаде на отворено. Меѓутоа, јас бев толку вознемирен од тој факт. И овој проект е меѓународен проект на Светската унија на хармоникашите, кој што за прв пат се случи 2008 година, кога јас бев член на музичкиот комитет. Ние сакавме да направиме еден ден кој што ќе се одбележи да биде ден на хармониката и се одлучивме тоа да биде 6 мај поради фактот што тогаш е патентирана првата хармоника. 1829 година Цирил Димијан патентирал инструмент хармоника. Интересното и смешното е што тоа воопшто не е ни приближно со денешната хармоника. Тоа е една малечка кутија која што при отварање и затварање добива звук, но тогаш е патентирана и ние се одлучивме за тој ден. Важиме за една од членките на Унијата која што го има најдобро организирано овој проект. Целиот свет го слави, се прават концерти, се прават трибини и така натаму и така натаму. Меѓутоа, ние се одлучивме, правиме и ние пропратни нели активности, но овој концерт стана во Македонија еден своевиден бренд. И тоа ме радува. До година ќе славиме 15 години World Accordion Day. Ќе се обидеме да направиме. Да. Јубилејно. Да, ќе се обидеме да направиме спектакл како што и секоја година го правиме, но ајде бидејќи е јубилеј ќе вклучиме. Еве ова преска што го слушнавме, ме изненадивте, тоа беше колешката Александра Коцевска. И мене ме изненадија колегите. Да. Јас им реков извадете професорката кај што е, бидејќи ве знаат сите овде
точно бидејќи кој монтирал, кој вадел парчиња, кој организирал, кој снимал, точно ве знаат сите. Многу се радувам на овој проект. Овој проект го почнавме од нула и го доведовме на вистина да биде на ниво кој што е препознатлив бренд во државата и во светот. Сега и на првата сесија на конгресот имавме нели PowerPoint презентација со што се работело здружението и раскажавме за минатогодишното, тоест за овогодишнешниот практично World Accordion Day. Тука се кој знае колку соработки со колеги, тука се преубаво поминати денови во вежбање, во работа, во радост, во дружби. И тоа е еден посебен момент, тоа не може да се опише со зборови. Веројатно нема никогаш да го заборавите моментот дека 2020-та и 2021-та вежбањата ги правевте онлайн, што беше многу тешко. Беше многу тешко. Јас сум првиот човек кој што и ден денеска, значи, постојано зборувам и сум против овие онлайн часови. Меѓутоа, кога има две зла, вие мора да го одберете помалото. Не смееше светот да застане. Мене ме поканија пред многу години да бидам професор на некаква сити, ке речам слободно, онлайн академија. Јас им објаснив дека музиката онлайн не може да се предава. И се уште сум на тој став. И некој ако ме праша, значи ке му објаснам до детали зошто, како и... Меѓутоа, моравме да се снајдеме. И да ви кажам искрено, се снајдовме. И не само што се снајдовме, туку бевме и релативно успешни. Оваа пандемија направи трајни оштетувања во светот, во сите сегменти на човековото живење, а во музиката особено. Затоа што оваа година бев член на жири комисијата во сениорите. Прво се појави на Куп Мондијал, тоа е главната категорија. Прво имаше само 7 кандидати, а друго нивото е далеку под она што беше последен пат кога ние бевме 2019 година во Кина, во Шенжен. Значи многу далеку, но ајде да се надеваме дека човештвото ќе почне да го надминува. Мислите дека тоа е поради паузата на невежбање, на непосветеност целосна, на неконтрола од ментор? Сите тие работи, но и многу од кандидатите се со прележан ковид и со тешки... А физичкото веќе здравје е нарушено? Да, сепак хармониката е 15 килограми. Оние кои што ги побгоди на плуќа, дишењето, присвирењето е една многу специфична работа. За жал, но се надевам дека човештвото комплетно ќе успее да ја надмине оваа ситуација, дека викаат дека хармониката е настаната во, нели, некој кинески цар. Го пратил својот слуга и му рекол да ми најдеш инструмент што ќе ја имитира птицата Феникс. Ајде да се надеваме дека и хармониката, и сите останати инструменти, дека и ние сите ќе успееме како птицата Феникс да се издигнеме од пепелот и да повторно пролетаме што подалеку и што повисоко. Инаку сакам да кажам за гледачите дека без поддршката на луѓето околу, ние не би биле тоа што сме. И на студентите постојано им кажувам дека да, двоецот меѓу професорот и ученикот и студентот, меѓутоа поддршката од дома, родителите, не би можело да биде тоа. Јас сум среќна што од дома имам прекрасни родители кои што даваат една силна, огромна поддршка на сето ова јас што го работам со години. Некогаш на шала, а повеќе на вистина, викам дека извинете што ве малтретирам. Познато ми е тоа. Да, пред пандемијата се случуваше да треба да патуваме од надпревар на... Ти си малку велам извинете за ремето. Да, ремет, баш. Се случуваше да треба да патуваме од надпревар за надпревар и да дојдеме со куферите да ги оставиме едните, да ги земеме другите да отпатуваме некаде. Значи тоа не би можело да се случи доколку се нема поддршката. Тука е апсолутно нашиот PR менеджер, кој што и овој пат гледам дека ви подготвил, така е, Аница. Подготвила се. Така е. И тука е поддршката на нашата композиторка Бете Илин, која што пишува прекрасна музика за хармоника. Таа исто така беше член на жири комисиите во категорија за камерна музика. И веќе е познато име во светот на хармониката, веќе и приоѓаат, бараат соработки и колеги со кои што досега не сме имале соработка, бараат да им се пишуваат дела за големи симфониски оркестри со хармоника и така, така да македонската екипа во комплет
е навистина една компактна екипа и екипа која што заслужува почит и еве со ова подпредседателство и го добива значењето и ја го добива она што го имавме зацртано како пат, кој што го изодевме, кој што воопшто не беше лесен. Сепак доаѓаме од земја, да кажам дека другите двајца подпредседатели се едниот од Шведска, другиот од Кина. Кинесот веќе два пати организира Куп Мондијал и ги организира другите фестивали, каде што делумно, да не речем скоро целосно, повлекува членови на жири комисија од членките на Унијата. И во наводници пак кажано, тие се некако повеќе должничко-доверителски односи. Овде со мојот избор покажаа членките дека дека знаат што е професионализам и пред се знаат што е човечност. Што е човек кој што цврсто застанува зад вистината, зад професионалниот однос и така. Така да тоа ме радува. Инаку, уште ова, вие знаете, но и гледачите мислам дека знаат дека кога ќе се каже Вјачеслав Семјонов, да, тоа е професорот кој што има 80 и кусур години, кој што е хармоникаш, кој што е професор на Гнесин, кој што е многу познат композитор за хармоника, практично доаѓам како негов наследник во Светската унија на хармоникашите. Ево, ова не го знаев, ова ми е новитет. Еве ви нова информација. Да. Значи, тој беше третиот член, другите двајца ги реизбра, а на местото на професорот Семјонов, кој што, еве ви кажувам, има над 80 години, дојде една млада сила, која што сите викаат дека ќе им биде особена чест што ќе биде дел од Унијата и рекоа дека со ова ќе се помлади Унијата и ќе се даде еден друг акцент, ќе се дадат малку, нели, малку на темпо ќе добие. Кога сме кај темпото, мене тоа ми беше и последното прашање што го чував за крај. Дали може би сега ќе очекуваме дека следни висови што треба да ги достигнете во кариерата е организација на Куп Мондијалот во Македонија? Ах, тоа би било идеално да ви кажам наискрено. Значи, членките на Унијата го организираат Куп Мондијал. Меѓутоа, ние се да го направиме тоа, мораме да имаме поддршката од државата, пред се од Министерството за култура. Затоа што организацијата ја превзема членката на Унијата во целост, треба да обезбеди сместување за 16 члена на жири комисија, и треба да обезбеди парични награди за победниците во 6 или 7 категории, така нешто. Така. Така да, тоа е голем залак, но колку од друга... Колку време трае? Недела дена. Недела значи, дена. Во вторник доаѓаат челниците, председателот и подпредседателот. Да, овие доаѓаат, да, ги проверуваат работите. Во средата е веќе првиот дел од конгресот. Веќе има ждребување вечерта, има гала отварање. Четврток, петок, сабота се надпреварите и во неделата сите свечено присуствуваат прво на последната етапа на сениорите, која што, каде што свират веќе оние што се борат за првата тројка. И тоа секогаш е проследено со сите кандидати се тука, сите членови од сите жири комисии и така. Така да потоа е конгресот и објавувањето на резултатите, кое што во последниве години го направија многу театрално и многу убаво, значи во свечена сала и на лице место. Никој не ги знае гласањата и никој не го знае редоследот, туку седи и стрепи да види на кое место завршил. А сите кандидати се кој од кој подобри. Така да, Куп Мондијал навистина е престижен надпревар. Еве за гледачите да кажеме дека досега Македонија два пати се има најдено во првата тројка во победниците и тоа исто може да се види на страната. Браво! Честитам, професорке, и следно веројатно сега ќе се видиме во студио за најава на ВАД, како што го рекуваме. ВАД, World Accordion. Ама светски ден. Се надеваме дека ќе добиеме поддршка. Во последниве години добиваме поддршка од Министерството за култура, за што сме благодарни. Епа сега е конкурсот, така? Сега е конкурсот, да. Наместо да почнеме да вежбаме, ќе почнеме да подготвуваме документи. Се слушнав, бидејќи добивме мала поддршка за патувањето за Зофинген, за Швајцарија, кој што апсолутно не е доволно ни за две вечери во Швајцарија. Ги знаете колку, каков е стандардот таму, но ние сме благодарни. И кога се јавив да им кажам дека го однесов извештајот и им реков ви благодариме за поддршката, меѓутоа искрено ние сме мала држава со тие капацитети, знам дека секаде треба и може да се помогне,
Вика, можам да ви кажам дека први сте што тоа го рекле. Да, благодарни сме на поддршката и се надеваме дека ќе добиеме поддршка и за нашите нови планови. А жал ни е што двете изминати години средствата кои ни беа доделени ги вративме назад, затоа што прво се одложи над преварот Куп Мондијал, кој што требаше да се одржи 20-та во Португалија, а во 2021-та се одржа во живо во Минхен. Меѓутоа, точно до петокот пред надпреварот, пред патувањето, Македонија и беше во црвена фаза и имавме забрана за патување и одлучивме да не одиме, за жал ке речам. И така, мене ми фалеше ова. Мене ми недостасуваше, мене срцето ми е полно што се вративме, што го и преслушавме кандидатите. Да, цело време бев со маска, да, цело време држевме дистанци, да, не се појавивме на ручеците, на вечерите, на заедничките дружби, но да, се заштитивме од ковидот кој што направи кластер на конгресот, а ние одлучивме да ќе патуваме со автомобил и само се молевме да не фатиме по пат, затоа што сепак 2000 км се сериозна дестинација. Да, долгичко е. Да, долгичко. За возење тоа. Да. Ама и тоа видов дека пак сум на старото, дека имам енергијата, дека така да каде сакате одиме, патуваме, свириме и здравје, само се надевам дека многу скоро ќе израдуваме Македонија со повторно победници и кандидати кои што ќе бидат на високите позиции. Затоа што на овој надпревар нема 101, 102, 103. Тука еден е прв, еден е шести. Значи тоа е тоа. И се надевам дека наскоро ќе бидеме во првата златна тројка. Добро, професор, ќе благодарам многу. Уште еднаш честитки за тоа што не правите горди преку изборот како подпредседателка на Светската унија на хармоникашите и се гледаме. Ви благодарам за поддршката и се гледаме наскоро. За крај ќе видиме режијата што одлучила. Ајде да оставивме, видиме, нека не изненада. Да, отворени раци им оставивме за изборот на делата, кои што ги имаме многу во наша архива на Телевизија 24. Останете со нас, имаме ние и следно интервју. А, јас слушам што е. Дуелум, бете илим.